се согласувам дека четвртиот пакет на мерки во принцип, иако има сегменти кои што би требало да потикнат рестарт на економијата, заживување на економијата, и тоа се мерки кои што ќе ги видиме во почеток на следната година, како што се пристапот до кредитните линии или крај на оваа година, веќе од следниот месец, ноември и декември, се согласувам дека тоа е за справување со првите удари, да кажеме, на корона. А тоа е зачувување на, тоа, на работните места и овозможување и помош на ликвидността на самите компании. И јас се согласувам овде со вас дека ќе треба најверојатно да имаме и пет пакет на мерки, затоа што ние заедно сме кажале дека заедно ќе бидеме со сите еден до еден во општеството.